сакал во оваа прилика да изразам едно задоволство и благодарност до Република Франција за целокупната поддршка која до сега ни ја дава во нашите реформи. Пригодата по која денеска се среќаваме е последниот проект финансиран од Република Франција. Опрема на просторија за сослушување на деца и други ранливи жртви на кривични дела трговија со луѓе. И тоа е проект кој се вклопува во вкупните наши напори, во напорите на Министерството за внатрешни работи. За зајакнување на вкупните капацитети на Министерството за внатрешни работи. Особено во борбата против трговијата со луѓе. И капацитетите во третманот на деца, жени како ранливи жртви. Воедно тоа представува и наша подготовка за отпочнување со имплементација на новиот закон за кривична постапка. Каде што жените и децата жртви на трговија со луѓе се посебно издвоени како посебна ранлива категорија и која заслужува посебен и соодветен третман од службите надлежни за спроведување на законот. И би сакал уште еднаш да се заблагодарам од име на министрот за внатрешни работи, господи Гордана Јанкуловска. Директорот на Бирото за јавна безбедност, господин Лупчо Тодоровски. Од моје име и од име на сите припадници на македонската полиција. Од причина што тоа навистина е уште еден чекор, односно уште еден чекор во градењето или во зајакнувањето на нашите капацитети. Господин, каква е ситуацијата на пракса? Колку често македонската полиција се соочува со жртви трговија на луѓе, особено деца и жени како најранлива категорија? Значи, борбата против трговијата со луѓе е еден од врвните приоритети на Министерството за внатрешни работи. Навистина интензивно се работи во истражувањето и сузбивање на тој вид на криминал. И можам да кажам дека навистина имаме респективни успеси на тој план. Во сузбивањето и во попречувањето на тој вид на кривични дела во Република Македонија. И се разбира со заедничко учество во меѓународни криминалистички истраги со партнери од останатите држави на Европска унија. Сме имале забележителни резултати во откривањето и сузбивањето на тој вид на криминал. Ако во изминатиот период имавме повеќе меѓународен аспект на тој вид на кривични дела, морам да подвечам дека имаме и случаи на внатрешна трговија со жени и деца.
Меѓутоа, со задоволство ќе потенцирам дека навистина имаме добри резултати. А потврда на тоа е извештајот кој секоја година Стейт департаментот на Соединетите Американски држави го објавува јавно. Република Македонија е на врвот од земјите успешни во сузбивањето на криминалот. Tout d'abord, je voudrais exprimer l'honneur qui est le mien de pouvoir représenter les autorités françaises pour cette inauguration. Најнапред би сакал да се заблагодарам за вашиот прием и чест ми е денес што сум тука да ги представувам француските власти. Car l'engagement de l'ambassade de France à Skopje est très important aux côtés du ministère de l'Intérieur notamment sur cette problématique de la lutte contre la traite des êtres humains. Сакам воедно да потврдам дека ангажманот на аташето за полиција при француската амбасада игра многу голема улога во соработката со Министерството за внатрешни работи, посебно во овој домен кој е од големо значење. Donc, cette forme de criminalité est l'une des plus odieuses qui soit, puisqu'elle porte atteinte à la dignité humaine. Овој вид на организиран криминал е еден од најлошите видови, бидејќи удира директно на човековата гордост и достоинство. Et plus particulièrement à l'attention des mineurs, puisque aujourd'hui dans la région de l'OSCE, on estime que 40 à 50% des victimes d'exploitation sont des mineurs. А посебно на категоријата, значи на граѓани, односно на деца, кои што се една категорија која е мошне ранлива. Според статистиките на ОПС, 40 до 50% од жртвите на трговијата со луѓе се всушност деца. L'engagement des autorités pour lutter contre la traite des mineurs est particulièrement complexe puisqu'il implique un grand nombre d'autorités et d'institutionnels de professions différentes. Борбата против трговијата со луѓе е борба која е мощно сложена, мощно комплексна, бидејќи изискува ангажман и голема борба не само на една институција во државата, туку заеднички напори и борба на повеќе институции во државата. Cet engagement pluridisciplinaire de la France se traduit très concrètement en République de Macédoine par un engagement conjoint et un partenariat entre le ministère des Affaires étrangères et le ministère de l'Intérieur français. Всушност, Франција настапува со еден меѓуресорски настап, со настап на повеќе ресори во исто време, тоа и преку своето представништво во Македонија преку француската амбасада, тоа го прави и овдека на соодветен начин, поддржувајќи ги сите напори на македонската полиција, Министерството за внатрешни работи на Република Македонија во напорите за сузбивање на овој вид на зло. Donc, le ministère des Affaires étrangères participe activement à la création de ces salles d'audition de mineurs à côté de l'attaché de sécurité intérieure de l'ambassade en finançant leur installation. Министерството за надворешни работи на Република Франција всушност со своите финансии преку представникот на Министерството за внатрешни работи на Република Франција, преку аташето за полиција и самата француска амбасада учествуваат во финансирање и уредување на овој вид на простори кои што се наменети за сослушување на деца жртви и останати жртви од секој вид на трговија со луѓе. Par le biais de cette action conjointe, qui est d'ailleurs associée parfois à des ONG, на ова голема борба, всушност која ја води највеќе Министерството за внатрешни работи, се надополнуваат и други министерства, но и многу невладени организации, невладиниот и граѓанскиот сектор. Est une réponse au juste équilibre que l'on doit avoir entre la répression, la réponse pénale à un phénomène et la protection et l'intérêt supérieur de l'enfant. И тие прават напори, значи, да се работи во доменот како
во однос на казнениот дел, значи на казнено-правниот дел, така и во делот на граѓанската иницијатива. Ces salles d'audition de mineurs sont une traduction très concrète d'un outil que l'on met à disposition de policiers. Овие простори за сослушување на жртви се еден вид на средства, односно механизми, кои што им се ставаат на располагање на полициските службеници за водење на разговори со жртвите, qui faciliteront l'entretien du policier avec le mineur et participeront à sa protection et à son intérêt supérieur en tant qu'enfant. употребувајќи соодветни техники и методи кои што веќе ги владеат, значи да им помогнат на децата и попријатно да се чувствуваат и од нив да ги добијат потребните информации кои што ќе им бидат полезни во нивните истраги и понатамошните постапки. Monsieur le directeur adjoint soulignait l'engagement des autorités macédoniennes dans la lutte contre la traite des personnes. Господинот Чавков ја искажа го искажа задоволството од соработката со француските власти во различни домени, а посебно во овој домен. Cet engagement, cet investissement des autorités macédoniennes dans un cadre régional tel qu'il le soulignait est particulièrement important, prépondérant pour combattre efficacement cette forme de criminalité. Исто така и француските власти се заблагодаруваат во исто име, бидејќи не само регионалната, туку и меѓународната активност на ова поле може да донесе големи плодови и издружени напори во борбата против ова заедничко зло. Et dans cette optique, le ministère des Affaires étrangères français a installé un office régional pour faciliter cette coopération régionale multi-acteurs avec des policiers, des magistrats, des ONG sur l'ensemble de l'Europe du Sud-Est. Затоа и француските власти ставија во употреба една регионална канцеларија каде што своите активности и своите информации може да ги разменат меѓу себе представниците од полицијата, од невладиниот сектор и од други институции, токму во насока на сузбивање на овој вид на криминалитет. Afin de faciliter la coopération technique, l'échange d'expériences et donc notamment en Macédoine, et je tiens véritablement à le souligner, la coopération avec les autorités. Но и на тој начин да се збогати соработката помеѓу властите и институциите од различните држави во регионот, и таа да се продлабочи и да даде резултати во иднина.